ВИП карта за посета на сите театарски претстави и културни манифестации кои се во организација на Домот на култура доби 25-годишниот Емил Стојков. Тој бил 10.000-тиот посетител за оваа година. Со кое што во следната 2017 година добива бесплатен влез на сите настани кои што ќе бидат организирани од страна на Центарот за култура Ацо Шопов. Истото сме во план да го направиме на месечно ниво. Секој илјадити посетител ќе добива за наредниот месец бесплатен влез за настаните за идниот месец кој што следува. Стојков е редовен посетител на Штипскиот театар. Минатиот петок се јавил да резервира карта за премиерното издание на Лазаревото писмо. Не ни очекувал дека ќе биде добитник на ВИП влезница. Редовен сум на претставите и сум среќен добитник на оваа ВИП картичка за 2017 година за сите претстави кои ќе се одржат у театарот и Дома на културата. А изненадени ли бевте кога? Па да, да, изненаден, ми кажа дека сум 10.000-ти посетител и еве денес ја добивам оваа картичка. Во текот на 2016 година во Штипскиот народен театар биле одиграни четири премиерни и 50 репризни изданија, а бројот на публиката надминал над 10.200.